дека се почитува доволно работничките ништо, права? Ништо, ништо не се почитува. Еве, слушам на телевизија джабе, села и источна Македонија, вода, вика, од обшините нема никаков корист. Не те познаваат осново. Дали сметате дека доволно се почитуваат работничките права, кај нас? Не, абсолютно не се почитува. Дека доволно се почитуваат работничките права во Македонија? Не се почитуваат правилно. Затоа е на нула, ви кажам. Што вас социјална правда? Социјална правда? За мене социјална правда да се работниците заштитени, да добиваат редовно плата, здравствено да се осигурани. Сметате ли дека доволно се почитуваат работничките права? Никако, не, ни нула не се почитуваат работнички права. Работничките права се погазени, ни 5% не се почитуваат работнички права. Но правда? Не, ме интересува. Што е за вас социјална правда? Социјална правда? Неправда е тоа. Кажете ми, што е за вас социјална правда? Има ли социјална правда во Македонија? Ја мислам социјална правда посебно за сиромалите, за самохрани мајки, за социјалци тешки нема правда. Тука значи не се знае кој оди, кој би и каде оди социјалното, кој ги зема парите. Па не знам што да кажам. Ја не живим овде, не знам. Дали мислите дека доволно се почитуваат работничките права? Не знам. На овој држава не. А таму кај што живеете како е? Дали има доволно социјална права кај што живеете? Таму во Европа е све уредно. Само овде у Балкан нема ништо. Представува социјална правда. Социјална правда. Нема социјална правда овде кај еве пример ќе земаме од мене. Ја не користам никаква социјална помош. И нема за мене социјална правда. Зашто? Не ми даваат едноставно. Ние ромите сме овде најзагрозени. Немаме толку права. Изманипулирани сме све и од политичарите, и од нашите политичари, ромските имаме. Имаме социјални кадри ромски, тие не помагаат за ништо. Абе, социјална правда е добро за сиромашите, за инвалидите. Треба и се помагат, ако сме држава. Ако не сме држава, да ја фрлиме, ама не може да ја фрлиме. Ни треба тие луѓе. Значи, кога биле здрави работели, тоа е добро да се прават, да се поделит, да се помогат. Што мислите, дали доволно се почитуваат правата на работниците? Слабо. Не на работниците, на сикога. Ова... Мене ми е жал, значи, ова држава да биде така, ама што да правиме? Имаш многу случаеви што завршили факултети без работа. А има човек и оставил офисите, не знаат да подпишат една мольба. Една мольба ставил туе партија. А имаш и луѓе, како слушам од народот, оке, да некои си земат плата без нигде на работа, а му водит платата дома. Што е за социјална правда? Нема бе социјална правда овде. Каква социјална правда? Не гледате мртов градови. Нема социјална. Што мислите, дали доволно се почитуваат работничките права? Никакви права нема работнички, бе тешко да народ што живи овде, бе луѓе, разберите. Ова е социјално све загрозено, овде нема ништо, да се разбереме. Немој да мислите дека нешто е политички, ова е све уништено од социјален карактер. Видите, прегради.